Шарени Соморци, добро вечер. За тие што не ме знаат, јас сум Мирослав Вујич, адвокат 25 години и претпоставувам очекувате нешто во врска со право, со закон да ви кажам. Ама овие од организација ми дадоа малце време и за тоа малце време толку глупости не можам да ви раскажам. Најнапред би сакал со еден громогласен аплауз да поздравиме една категорија на наши граѓани, кои што мислам дека ги заборавивме овие денови во гужвата. Им честитам на нашите матуранти, еден дел од животот што го завршија. Им посакувам овие денови да не поминуваат низ она што ние 10 години поминувавме. Меѓутоа, затоа сме сите тука. Затоа сте вие, драги сограѓани, овдека и затоа протестираме. Дел од овие луѓе во оваа зграда, која што пред некој ден убаво ја офарба, се и со нас овдека и нив ги поздравувам. Пратениците кои што не сакаа повеќе да седат таму. Еден аплауз за тие пратеници. Почитувани сограѓани, што да ви кажам денеска кога веќе сѐ ви е јасно? Денеска Уставниот суд си донесе една одлука и ве молам, со девет гласа, мнозинство, тоа што пред некој месец беше непојмливо, што одбија да разговараат за тоа. И денеска, како ненадлежни, со девет гласа ги вратија господинот Трајко и екипата во ова собрание. Покажуваат демократија, покажуваат дека сакаат да го почитуваат правото, сакаат уставот да го почитуваат. А се гледа и на мали деца више им е познато каков устав, чиј устав и како го почитуваат. Почитувани, на Груевски. Не е проблем само Груевски, сограѓани. Ама тие околу него. Груевски ни ја турна земјата у кал. Ама тие околу него дозволуваат и државата да ни ја повлече во кал. Затоа сме тука. Ова е последниот бедем каде што нема да дозволиме да ни отиде државата во кал. Е, зашто? Затоа што друга немаме. Таа ни е и таа треба да ја зачуваме. За нашите деца, за нашите млади и за идните генерации. Сакам за кратко само да ве потсетам уште нешто. Бетонот кој што го ветуваше, изборите, нема оставки, нема разговори, нема пржина. Сето тоа е фрлено во вода. Е, од ова место сакам да му порачам. Ќе бидат и оставки, ќе бидат и избори, ама не овакви како што тој ги организира и сака да ги организира. Демократски, фер и регуларни избори со прочистен список. Тоа му порачуваме од овдека. И најголемата порака што ја треба да му ја дадеме. Е, граѓани, ама остана уште една работа, што највеќе ги боли. Аболицијата. Кои толку се гласни за таа аболиција, не го поддржуваат наводниот претседател. Меѓутоа, поднесена е денеска иницијатива, ќе видиме што ќе направат со истата. Е, тогаш ќе биде ова што го кажувате. Мафијата на робија. Тогаш. И уште еднаш, само да им порачаме, ќе бидеме овдека до кога дур не си одат, дур не си одат. Нема правда, ама нема ни мир. Нема правда, нема мир. Благодарам.